Подрачната единица на Управата за јавни приходи во Струмица денеска ќе работи до 21 часот и 30 минути. Денес истекува и рокот за поднесување на годишната даночна пријава, па затоа Управата за јавни приходи одлучи да го продолжи работното време на даночните канцеларии со цел граѓаните да можат да ги запазат законските рокови за исполнување на нивната обврска за пријавување на приходите. Според последните податоци, во Управата за јавни приходи, заклучно со 13.3.2018 година, поднесени се вкупно 334.360 годишни даночни пријави. Во Регионална дирекција Струмица поднесени се вкупно 29.982 годишни даночни пријави, од кои 29.867 во хартиена форма, а 115 годишни даночни пријави во електронска форма. Како што порано споменавме, граѓаните своите приходи може да ги пријават лично во канцелариите на Управата за јавни приходи, преку пошта или електронски. Потсетуваме, Управата за јавни приходи работи до 21 часот и 30 минути и ги повикуваме граѓаните кои сѐ уште не ги пријавиле приходите остварени во 2017 година, на време да ја исполнат својата законска обврска. Од Управата за јавни приходи потсетуваат дека за ненавременото поднесување, односно неподнесувањето на даночна пријава и за нецелосно пријавените приходи, законот предвидува глоба која што ќе се движи од 100 до 200 евра во денарска противредност.